добро вечер. Добре дојдовте на фреквенцијата на канал 5 телевизија. 20 часот и 15 минути и ова сабота повторно да га ламиме заедно и ова сабота повторно со нашиот галама Dream Team Band. Ајмо 1 и 2 и 1 2 3 то. Да ги споменем и оние без кои што ова се немаше да изгледа овака како што е, а тоа се нашите Пункт Мебел, Маратон и HD Print, луѓе мои, а сега одиме со песна. Една звезда ми шепоти, дали си блесок што постоиш? Трепет од крилја на гулаби, срце ми создава бол. Дали може љубовта ноќва да ја продолжи? Дали може да ја задржи? Ја имам само ноќва да бидам ја со неа, и не знам дали можам да заборавам. Покрај имам сонце за уште три светови, ако замине ке изгасам. Ја имам само ноќва да бидам ја со неа, и не знам дали можам да заборавам. Кога имам сонце за уште три светови, ако замине ќе изгасна. Да ги испочитуваме нашите пријатели, луѓето без кои што се ова немаше да биде овака како што е. А тоа се Рио Кафе, Казино Фламинго, Астра Клуб, модниот бренд за накид Ребека, најбрзите пари во Република Македонија, Флекс кредити, најдобрата вода, Кожувска, горска вода, Лав Комерц. Стојте цврсто на подот, норвешки подови, норвешки паркет. Перпетум мобиле, компанија која се грижи за вашата сигурност. Тиквеш, македонскиот бисер кој е винцето во прашање, сеја ќе ви турам по една чашка, за да си уживате. Комтрейд или Тесла, изумот на векот. Драги мои луѓе, останете на програмата на Канал 5 телевизија, следува нешто со душа и срце. А тоа е мој добар пријател, првиот гостин, човекот кој што е скромен, нормален, обичен, непосреден, квалитетен во својата работа и човек кој што заслужува вистински аплауз кога е музиката и естрадата во прашање, кратко и јасно, Дженан Лончаревиќ. Джеки, јел добра најава, бурзо? Одлично, рекох ја, некако све душо, са душом и емоцијом радиш, така да, хвала ти на најави. Македонски бисер, тиквеш? Си, па ја ќе го гледате. Линија, црвено винце. Изволте, Джеки, да ме разим. Дженан Лончаревиќ има специфично именце и презименце. Као створено за естрада. Кога се раѓал, умот намерно му ставил такво име. Да, да биде за пејач, нели? Битен ли е брендот? На пејачето.
Pa u principu, to je nekad bilo bitno, znaš, pa su, znam da su pojedinim kolegama, koleginicama menjali imena. Da je, a sad, koliko je sad u današnje vreme bitno, ne znam. Mislim, danas je bitno da imaš pesmu. I da je jedini, to je jedini, pa se možeš zvati kako hoćeš. Čenam ti je čovjek rodene u... Prijepolje. U Prijepolju, jednom gradu koji je onako izrodio dosta poznatih ličnosti. Pa je Jaco Pejović iz Prijepolja, pa je Vlade Divac iz Prijepolja, pa je Pijano, futbaler iz Prijepolja, pa je Ivica Dragutinović. Više ima pejači u Prijepolju ili ne, ima samo dve profesije. U Prijepolju ima samo dve profesije. Imate košarkari. Ne, nego policajci i muzičari sad, trenutno. Policajci i muzičari. Tako da, i Vlade Divac u Prijepolju? Tako je. Živeš u Beograd? Tako je, Beograd, Prijepolje. Privremeno odiš u Prijepolje. Prijepolje se naođa orijentacijono. Prijepolje je u Srbiji, ali je na tromeđi Bosne, Crne Gore. Znači, u Srbiji je stacionirano, ali je blizu Bosna, bliza Crna Gora. Bosna, Crna Gora, Srbija. Tako je. Znaješ često da ideš u Prijepolje, tamo od kada što poteknuoš. Tako je. I ko odiš tamo, iskrčaš na ulica, se pojavuvaš, se šetaš. Ništa, apsolutno. Prijepoljci su shvatili da ja jesam taj neki dženan, ali da nemam nikakvih onih momenta da nešto sad idu sa mnom. Znači, nego su me prihvatili kao neko ko je nešto uspeo iz njihovog grada i vole mi, to je to. Znaš da prošetaš u grad kako ideš u Prijepolje, iskača zdravo, ponovo on isti, prodavnica ista ovo, isto ono isti. Tako je, isti prijatelji, prijatelji, naravno normalno. Nego ima to ni s mene, to mislim do tebe i tok mu je to. Treba da je najavime, odnosno treba da ga najavime vtoriot gostin. На моје огромно задоволство, прекрасна дама, си ветив сам на себе дека во ова галама шоу секогаш ќе имаме по некоја прекрасна жена што ќе може да им парира на овие наши прекрасни гости. Дами и господа, една единствена Ведрана Ѓорѓевиќ. Ведранас, Ведранас, Ведранас. Да, можеш директно овде, па нормално. Дозволено е, сега пошто си со нова врска, дозволено е гушкање свето. Нова, последни ме две години. А ти овечо... Последни ме две години е нова. Добро ни дојде, драго ми е Ведрана. Хвала. За информација, Ѓенан, да знаеш, Ведрана долг временски период е на телевизија кај нас, се бави со оваа работа, јавна личност, и ние како знаеме Ведрана дека нема проект некој на телевизија? Ведрана, та молам. Ведрана. Како ние, уствари, знаеме дека Ведрана не е на телевизија. А прочитаме у новини дека има нов дечко, знаеме точно дека е најмалку 3 години на телевизија. Како? После е обратно. Не, така тука е дечкото од мајка влезе во емисија на Карпа. Чим мења момак, онда има проект. Знаеш, така да ние тачно си знаеме. Која е мерката? Која е мерката? Добро, ако така викаш, така нека. Како си ти? Никогаш подобро. Добро изгледа. Никад боље би рекла. Добро изгледа. Никад боље, фала ти. Ѓорѓевиќ. Имало некогаш да изгледам лошо? Да знам. За мене никад. Ја и ти долги години се познаваме, така да ја нема Ведрана на ТВ екран. Сега ја нема. Може да ја очекуваме или со тоа заврши? Не, направив подкаст, не е уште пуштан. Здравје Боже, чекав да дојде твоја емисија и гостување ма кај тебе за да можам да ја промовирам. Што значи тоа подкаст? Подкаст значи дека се емитува на YouTube. Можно е да оди на телевизија, не знам. Меѓутоа, сакав да биде нешто каде што сум јас. Ведрана природна, така ќе се вика ми Ведрана. Ведрана без шуминка, Ведрана без халјени, Ведрана е спортски тип и така ќе биде и тоа ќе биде Ведрана. Космополит Ведрана што сака да шета. Надвор од студио, со многу луѓе, со многу непознати да кажам луѓе. Ќе биде веројатно интересно. Не мора се. Тоа ми рече на почетокот да пеам, викам како не ми стае една ракијичка, тиквешка или винте. Не можам да ти дам одма да пееш, прво да попиеме, после ќе пееш. Кажа, ми викаш да, ми вика да пеам, а без македонско вино, тоа тешко. Нормално, најдоброто македонско бисерче. Јас ви почнала првен со ракијичка, ти кажам, најголем љубител сум на ракијичка. Кажи за проектов, зашто те нема, после ќе му кажам на Ѓенан каква е причата обично мушкарци кои сакаат со тебе да си играат, кој алкохол упрашање како завршува. А ја можам да го кажам тоа. Како завршува? Како ќе му раскажам по сите причи о ракија, онда могу да претпоставам. Браво. Треча реч ја е ракија, брате. Прва ти е здраво, како си, а треча е ракија. Што ќе пиеме ракија? Шта ќе да пиете? Ѓенан, она ти е лик интересантен овако кој што е дал Господ, строена, убава, таква лична.
и многу пути ја и она се дружиме, си се дружиме овака, приватно. Дај, незиното дружење е кафана. Кафанча на ракија. Кафана на ракија, патлиџан, сиренце, ова. Ама тоа не е во наша традиција, нормално. И обично 90% од мушкарци уназад време, ја го познаале Незе, например, и сега сакаат они пред Незе да се покажат, да се докажат, и да тука фана, наручуат дај за пиење, пијат, лјокаат. Они не знаат дека она е бунар без дно. Дека девојката по 4 групи на вечер може да смени, например. По тројца унесле спаѓаат, ги носи на инфузија, ги средува, па ги враќа на маса назад и они вака паднат и целите, па ги дига и вика добар си, добар. А она не мрда. А плюс она не е многу мерак да ги продаваш тие причи джетсетерски, кај што она нешто бла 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 и тако дали и тако дали. И на крај дечко ми не пија алкохол воопшто 20 години. А добро, види како ти одговара, добро ако не ти одговара, знаеш како иде. Супер ми одговара. Полека да ги видиме фактите за Дженан, па малку ќе певушиме или ќе пееме. А кога се фактите во прашање, тука е задолжена нашата Мина. Мина ќе ги прочита фактите за Дженан Лончаревиќ. Ајде, Мина! Првиот факт били, својата музичка кариера ја започнал во локални кафулиња и клубови, а јавноста го запознала кога идејата од неговите настапи почнала да се шират на интернет. Да, мало пресе на тоа да прича, да. Збореше пред малку Дженан за тоа. Значи, што значи тоа? Ајде кратко и јасно. Па, ти се бавеше некаде ка со музику у некој локал у Приеполје или некаде е. Како тоа изгледа? Тако некаде прво свиреше. Сам сиро, да, прво сам сиро дуги низ година у Приеполју. Гитара? Новој Варош, да, имали сме Емир мој кој дан данас свира оно као аранжер и ја гитара. Долго смо свирали Приеполје, Прибој, Нова Варош и тоа е све што смо могли да свирамо. Све остало било тапшање по рамену, едног дана ќеш доаѓаш у Београд. Знаеш како тоа иде? Ја ќе те повести, ја ќе направити. Слушаш ти причи, тоа се се приказки, приказки. Тебе треба Београд, али јас сам дошол у Београд баш путем тих неких интернет снимака кои се десили сасвим случајно. Ништо наменски нисам радио, тоа е еден ноќи е еден мој другар из Пријеполја снимао свирку, избацио на моју слику ставио, избацио на YouTube. Тада још YouTube е био теку повој, онако, не е тоа још. Што имаш свирено? Која е таа песна? Не, избацио цел наступ. Аха, и онда се тоа слушало. Снимак од наступ у локалу. Да, у локалу, кога се сирот Пријеполје. И онда ме позвао човек кој се зове Светлан да свирам само иницијативно, свирам на сплаву Престиж. Престиж у Београд. Тако е. Значи ти се селиш у Београд? Јас се селим на еден дан у Београд. Аха. Ја идем на тај дан само да свирам и ова, али се веќе тада кружила прича да постои тај неки Дженан нешто и онда сум ту ноќ и било доста музичара овај на свирци и онда реков ај сад свакок, не знам кој е тоа било, бил четвртак. Не битно, ајде сад свакок четвртка свираш кој мене и онда е крајна цела прича. Онда су сви желели да свирам код нив, така да. Можеби на гитара нешто од тој снимак или од тоа нешто што тоа што има однесено. Значи, после био Алдино. После био Алдино со Копривом. Па онда, знаеш, што се тие неки моменти кои се ствари луѓе. Коприва. Ајде да пробаме нешто. Еве го гитарчето тука за мене, за Ведрана и за нашава македонска публика. Да се ниси мени надала. Ne bi sada pusta ostala Kao zemlja kiše žena Kao majka djece žena Čekajuć ti duša presahla I zbog srca raste kopriva Koja te je davno opekla Kad si moju ljubav brala Ti si meni vjerovala Da ja nisam tugom otrovan Da to sam ja Prazna postelja U kojoj nikog ne sanjam Meni je mrak I kad je dan Ja sam ti
bona nesreta. Iz mog srca raste kopriva, koja te je davno opekla. Kad si moju ljubav brala, ti si meni vjerovala, da ja nisam tugom otrovan. Da si moju ljubav brala, ti si meni vjerovala, da ja nisam tugom otrovan. Da, to sam ja, prazno postelja, u kojoj niko ne sanja. Meni je mrak i kad je dan, ja sam ti bona nesretan. Meni je mrak i kad je dan, ja sam ti bona nesretan. Dobro, ne li? Mnogo dobro. Što je? Da, ja sakav da prašam nešto, može? Kako ne? Vidi, reče ženska pesma. Izvijem te, prekinam samo nešto. Tebe možda ti fali. Mi fali. Tako, sada se, sad se smenim i ja i Čeki gosti. Ajde, izvolite. Hvala ti. Izvoli, ja. Ćemo uzeti sa Splitkom. Vrate, evo vidi. Odjednom menjaju se stvari. To ti je kao politika. Denas te ima, utre te nema. I kao ovo život. Tako. Denas kad ti ima. Dobro, dobro jaka je ova slušalka. Dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Dobro došli, dobro vas našli. E, vidiš ti, moja vedrana, moja vedrana. Еве ти одма ми се запали тригерот кога спомна женска песна дека пеел. И сега јас не сум стварно музички подкована, не знам ни да пеам, не сум од тој свет, меѓутоа постојат ли женски песни и машки песни? До таму ли ги делиме работите? Не вие, него гледај, само што се тиче мене постое родови, мушки и женски. Тако е. Али овај, али има моменти да у самом старту не могу да кажам да се луѓи bili ljubomorni, ali da je postala ta neka zavist, jeste zašto ja pevam ženske pesme, a ja sam onda to pravdao samo jednim detaljom, da mi je Bog dao pa mogu, pa pevam ženske pesme. Tako da ne bi trebalo da postoje ženske i muške pesme po meni, i ako to neko pravi razliku, i to je neki vid separatizma, tako da me nervira da ja pevam na svojim nastupima i pesme mojih koleginica i kolega, tako da. Apsolutno. Postoje samo dobre i loše pesme. I one koje mogu otpevati i one koje ne mogu. To jest, one koje želim otpevati i one koje ne želim otpevati. To je bilo lepota među. Držiš kao gost čoveš, pojedeš, popiješ, popevaš malo. To je to. I saviješ rep i... Ali lepo. A što ima za jadenje? За јадење и ми даваме купони, после идете за јадете, вечер има менза. Да си димете што са јаде. Да, у менза е јаде. Бонове имамо. Има гулош денеска. Мислам, што има денеска за мене? Гулош со пире компири и нешто мислам дека е ослич риба. Знаеш што ми се свија многу е бендов? Ги гледам во шминкирна пријеска, значи супер момци, супер ти е бендов, стварно сте дајте го бендот малце, дајте го ова. Дајте ова лепота, овој мој производ, мислам наш производ. Ова е македонска музичка машинерија, драги луѓе мои. Идемо момци, 1 и 2, 1, 2, 3, еј! Ај се, прашај ме нешто, види ме! Не само сакав да ги пофалам, сакав да кажам дека се викаат галама, се толку тивки во шминкера, не може глас да им слушнеш. И затоа доаѓаат на сцена и прадлом. Они? Да. Така ти изгледат. О, бела чао, о, бела чао, о, бела чао, бела чао. Види се што е галама. Ајмо! Спреми се! 1 и 2, 1, 2, 3! We'll be right back.
Видиш? Ама тоа го кажав дека таму кјутра, дека се тивки, ја чуваат енергијата и овде прават джумбус. Галава. Они за секоја твоја реченица, за секој твој збор имаат песна. Реагују на тебе, овај, а ти спреман за секој труд. А јас сум тип кој ради на локална батерија, така да, брате, со мене не заеба. Како ги полниш? Не ги пунам уопште, е специјални сеја купи. Да, Ричард ќе бил сами се на солар, кој се наместени. Значи витамин Д. Си леган си се. Витамин Д. Жаре, што би те прашала? Сега да правиш свадба? Кој би ти пиел на твојата свадба? Ја мислам ке ме прашаш. Не. Ја, кој би брал па свадба и кој би се родил повтор. Би одбрал Даниела, тоа се сигурно. Вак би одбрал истата жена би оженил, пошто ваков индијанец као мене не може да трпи никој освен она. Да ти кажам реално. Јас мислам дека трпи е тебе збор. А сега кој би правил свадба, на шо мислиш, кој би правил свадба? Да, сега, не каде, кого би поканил да пее, да свири на твојата свадба? Види сега, Жари ја. Види се, има... Мисли, што би ти за твоја сами седел? Не, она не е информирана, она не зна да... Види што има еден момент много интересант, кај потегне едно прашање кое што е исклучително интересно. Не знаат многу луѓево од луѓево дека ја оваа година, односно 2023 година, славам 20 години од постојање, зборам од она која стварно... Чекай, секунду, буди ту, пошто славиш 20 година, Ова, јас сам ти донел еден поклон, мисим, размислив сам дека тоа сам, а донел сам ти се не мучиш више на своји кинески микрофони, донел сам ти еден производ кој на кој ја певам и ова е за тебе. Браво. Жити, брате мој, брате мој, брате мој, браво. Фала многу. Нема на чем. И види кога сме сега више кај ова што го збориме, оваа година 20 години од постоење на Жаре Бербер, на овие луѓе производи, луѓе кои што сите го истрпеле, ја истрпеле таа моја енергија позитивна или негативна, што јас не верувам дека негативната е присутна. Не, и оваа година, нега дека во ноември месец, во Евент Центар во Скопје, тоа е на старата железничка станица, ќе правиме огромна журка, голема журка, една прослава, да го одбележиме, да одбележиме годишнината, 20 години, не е малце. И за сите заинтересирани и они кои што ги поканиме као наши пријатели, а се многу сите собственици на локали, клубови, барови, кафани, свадби, луѓе со кои што, на кои што сме им пеле на свадба, има и они на кои што сме им пеле, а веќе не се заедно и ги ги поканиме исто, само засебно, нормално. Така да, на таа журка и на таа прослава, еден и единствен гостин за кој што можам да бидам сигурен и кој што знам дека ќе гостува е мистер Џанал Лончаревиќ, човекот кој што ја го почитувам и слушам многу и кој што го гледам како мој човек. Дајте луѓе еден аплауз. Фала ти многу за поклонот, ти благодарам многу и ова ќе го чуваме. Еден поклон има дадено како микрофон, покојни Дуле од Дуле и Коки Дуото. Тоа е микрофонот на Тоше Проевски, еден кондензер Нојман и ова е втор поклон, така да ти благодарам од срце. Повели Ведрана на своето место. Дека ја ќе си седнам до нашата мина и мина да не биде запоставена. Да не мислите дека мина не знае да збори. Мина и така поворка, мина е едно прекрасно девојче, наше градско девојче кое што не се бара себе си, пронајдена е, има една мана или недостаток еден кој што сите млади деца го имаат, односно млади девојки, а тоа е не сака да вежба. Колку женан информација за мина. Колку е важно еден човек кој што се занимава со оваква работа, кој што се занимава, треба да работи на себе, на музика, треба да вежба. Дали е вежбањето клучен момент од кариерата на еден човек? Па, искрено јесте, али ја не могу ја бити пример вежбање, ја не сам имао времена да вежбам, а у ствари ми смо вежбали, ми смо вежбали на свиркама. И дан данас е тако нешто. Сад смо имали еден велики проекат, тоа е концерт у Скендерија, Сарајевској. Имали смо само два дана проба. И та два дана е нешто било килаво. Така да, уствари причамо моменту да смо ми веќе усвирани, да смо тоа изажувале веќе за своји наступи. Али да треба да ради на себе, да треба да прво слуша себе када пева, ќер се овие млади певачи зане се уз некој од певача, па мисле да певају као он. Или као она, него е битен момент да чуеш себе каде пела. Што е најбитни момент, значи пусти ти, немој никога да имитираш, немој никој да се да ти биде, значи биди своја. Тоа е мој неки савет. Бидејќи Мина Блажев сака да биде своја, денеска во едно поинакво светло, не IDJ продукт или нешто што се креира денеска во оваа денешница, Мина Блажев само за вас
со една прекрасна интерпретација, а вие ќе дадете оценка дали е тоа добро или не. Јутрос ми е ружа процветала, ружу гледам па сам заплакала. Ружа моја, младост сам ти дала, да кажа. Ајде ти кажи. Па ја цело време зборам. И се уште да пеам. Джеки, ел добро? Предобро. На свој карактер има онаку боју, има све што ја треба, само е овај онда не испушта из емисије и неки луѓе упознају и мислим, али стварно предивно пева. Едно од битните работи во ова неделно шоу ќе биде и тоа што и порака до сите оние кои што сакаат се непознати, се чувствуваат дека имаат квалитет, сакаат да се појават некаде. Единствено нешто што ќе ни биде мотив е да ги покажеме тие луѓе овдека, браво, да сапеат, да направат свој чекор, да бидат приметени, браво, затоа што ние не можеме да им помогнеме да станат славни. Ние можеме да им пружиме трошка љубов, трошка емоции и трошка време и простор. Сасим доволно. Мина, да го видиме вториот пак за Джеки. Хармонигата е првиот инструмент што го интересирал, но тој сепак се одлучил за гитара. Чекај, Джеки бил хармоникаш, човече? Може да замислиш тоа, мислим. Бил сам хармоникаш пуних 23 дана. Не више. Толико ме занимало, чак, мој клавијаторист се зове Емир, негов брат ме учио да свирам хармонику. Ali ja vidim sve vreme da naš najstariji brat Senat, koga smo malo prepomenuli, svira gitaru i vidim da mnogo devojčica oko njega kruži. Znaš, mislim, ja sam bio klinac, ali i vidim da ja to nešto na harmonici tražim neke intervale koji baš i nisu za harmonikaše i da nešto sviram neke druge pesme. Ali nemaš svirano harmoniku? Ne, samo štak. I ova, da ti kažem pravo realno tebe, gitara ta ti liči. Ma da, i onda sam shvatio stvari da gitara je мој инструмент. Го пратиш, да речам, Дженан си било на свирка некојаш, знаеш некоја негова песна, нешто? Знам како, не знам. Има ли некој македонец кој што не знае негова песна? Никоме не реш, таа прва попадена. Најскупата ја знаеш, најскупата. Никоме не реш, ти се допаја. Да. Ние често ја пееме на настав. Да, сакате, момци, ние да пробаме како изгледа, или Джеки на гитара да ни каже како изгледа тоа? Он много добро изгледа кај него. Шта ќе? На гитару никоме не реш. Може. Може. Браво. Кај има вакви гости, бе, човече? Одма отворам текст да не утнам некој збор. Да. Колико желим те, толико немам те, сваки корак с њом, кај теби врати ме. Нико мени реч, кај потонем бор, да волео сам те, a nisam bio tvoj. Nikom meni reč, kad potonem u mor, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Šta nam ostaje
od ove ljubavi, kad ono najlepše nismo doživjeli. Nikom meni reč, kad potonem u bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Nikome kad znaš da nisam bio jak i samo laku noć poželi mi za kraj. Regijevika. Niko ne reč, da potonem u bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. A niko me ne zna, da nisam bio ja, samo laku noć poželi mi za kraj. Svaki korak s njom, da tebi vraća me. Niko meni reč, da potonem u vol, da voleo sam te, a nisam bio. Ajmo ben, pleši, pleši, pleši. Niko me ne zna, da nisam bio ja. Želi mi za kraj. Bravo, evo aplauz, aplauz! Jel dobro? Do, daš notu, a? Svoju notu daš, to je to, super. Pa normalno. Sky je odličan, da. Nije, dobra bomba je. Top, top, top. Da li go imaš gledano film od Toma? Da. Se dopaj. Ti poplači. I ja ne mogu da gledam tu scenu. Evo idem ja. Eta, trojica već ima. Forum ima za plaćanje, može. Ti si isto emotivno. Ma ka, ja, ali stvarno, mislim, ja taj film nisam mogao da sagledam onako u cugu da... Kad bi kažem nešto mnogo interesno, ние пошто свириме заедно со бендот, но што сме заедно и што сме као фамилија, нели, исто тоа и тоа и кај тебе, со твоите луѓе со кои што живееш, поише време бројаш што ни в него со некој свој. Пеевме пред две недели, мислам дека беше уштипна нека приватна забава и видеше песна, мислам дека е Романија, на, нешто Романија беше така, не е битно. И има еден дел од текстот кој што ја гао, еј, само да ми е, да се кучи вратим ранија. Usne vrele moje da... Ne, ne, nikde, nikade mi dojela solzi. Ne možem da se vozdržim. Ej, mislim, počinjam da ona, plačam, ne znam kako da ovo kažem, aj, mi da solzi sami. I sad luje ovo me gledat i više su mu situacija kao što... Mi navira od solzi i sad nema tuga kontrola. Jednostavno si... Faten si u momentot, priklešten si i ne ti preostanova ništo drugo nego najiskreno i najotvoreno. Да покажеш дека тоа се твоје емоции, дека нема срам, иако си толкао магарен или колкао што си. И не треба да има срам. И нема срам, тоа и имаме пауза кај што ја не можам да пеам едноставно, ми стои кнедла у грло и само тивко. И ме прашува една госпоја, една жена, девојка да наречам која што беше таму, ајде не беше многу возрасна, од која завршивме, вика што е работата? Вика што случи? Што те погоди? Викам, слушай, има работи кои што човек ги проаѓа у живот додека наступа иде, ноки непреспиени. Патуваш сам, не си дома. Имаш дома дете, оно едноставно не ни приметило дека има татко. А текстот вика, еј, само да ми е... Да се кучи, вратим ранее. Да се кучи, вратим ранее. А јас све сум направил во живот,
никогаш не сум се вратил рано дома. Разумем те потпуно. Апсолутно, се мене ми дојде да солзи. Тоа е реалната приказна на музичарите. Нечеш, немој. Пари која размишлјав за овој проект, сакав да направам нешто од себе. Не за пари. За љубов, за емоции. Нешто да остане. Кога те прашав за Тома, мислев дали си го гледал и кога ми рече, абе, ти си изнаплакав. А нешто е приказка, ние ја живееме. И ти го гледаш како филм, уствари, не ги знаеш последиците дека ти у 4 сабајле возиш у кола, дека многу луѓе изгинаа, да не ти... Тоше Проевски погина, Дарко Радованович, Луис, Шабан Шаулич. Една купа луѓе изгубија глава, вракјајќи се дома у 5 сабајле. Ти викаш, пари, пуне пари. Што му фали, човече? Треба да земеш некој да го возиш, ама и тие знаат да кикснат. И тие знаат да видат умори, нив ги водат емоции. И они се луѓе кои што сакаат да попијат една или две. Колку треба? И отиде кај што не треба. Зато и те прашам за Тома, те прашам за филмот, дали го имаш гледано, затоа што ние токму таа приказка живееме. Изгледа едноставно од страна, мислам, дека си уживате, дека пеете, дека ги забавувате другите луѓе, меѓутоа да, веројатно не размислуваме сите како му е на другиот, од другата страна. Заки, една песна за мене, ќе испееш. Слободи ти имам случајно во живо. Ќе испеам овој, само, Мина, да ги донесеш поклончињата од нашите спонзори. А, може. Да им дадеме подарок на нашите гости. Много ми е драго што денеска дојдовте, ме испочитувате. Ми го направивте денов да ми биде убав, да ти кажам, после ќе идам така, ќе се седнам негде. На ракиј. Ќе си гледам на ракијичка некоја, ќе се седам, ќе си гледам таку една точка и ќе ми биде фино затоа што сум поминал убави моменти, бидејќи само емоциите и ова денеска што се случило овдека е нешто што луѓето ги движи за да им биде убаво. Хвала како тебе што нас... си нас позвала. Мислим, прво најискренија, хвала тебе. Најискренија. Што си? Ово, јас сам веќе други пут кога бил. Не знам да се че сам бил први пут кога сам бил са Хари Матахаријем. Дженан, браво. Дженан ми беше гостини во првата, односно, пред оние 10... Да реке, мора малца помош. Пред десетина години. Е, извини. Пред десетина години, кога беше Којте шиша емисијата, беше гостин со Хари Матахари заедно и тогаш си поминавме многу убаво, али ова мислам дека ќе ги помине сите граници на уживање и на лепота. Ова е Перпетум мобиле, институција која што се грижи за вашата сигурност, врши чистење. Значи, ако немате кој да ви зачисти по дома, може да словом да ги викнете. Вршат транспорт на пари, вршат обезбедување на имоти и на лица. Ова е нешто што ќе си го извлечете, тебе ќе ти користи се надевам. Едно, само едно. Едно фаќам. Ето првото. А Джеки некојаш кога би дошол у Скопје или ако било што да му затреба или не било како услуга. Од мои пријатели. Било која услуга или од твои пријатели, ова е нешто што верувам ќе му се најде, значи Перпетум мобиле, ова е поклонот од нив. Мина, ти имаш. Ова ќе ти дадам. Поклон од нашиот спонзор и нашиот пријател Флекс кредити, најбрзите пари, пари кои што може да ви се најдат во секое време. Вас пари не ви требаат, затоа имате попаче.
Паре, кваре, паре, кваре луѓе, али флекс кредити постојат и се најбрзи и најекспедитивни. Оние кои што се магнати во нашиот бисер македонски, тоа е тиквеш со својата линија луда мара. Повели, на здравје да ти е, да уживаш, да носиш поклонче дома. Повели, чеки и за тебе. Хвала најлепше. Па види, ние покрај све друго, покрај нешто енергија добра имаме и многу поклончиња. Ова е најдоброто македонско кафе. Рио кафе. Како ќе емирам да обрадувам со том кафом. Рио премиум. Кафе пиете, врије у прије полја, ти кажам право. Чеки као наш добар пријател, изволте, браво, премиум. Јао, емчо. За Чеки да се шреје поише кафе, пошто они со тој крекаш ти пијут с кафе. И нашата ветрана, изволи, беби, за тебе ова. Ти благодарам ново кафе, пијаме го ми јас и Андрија, после да живате. Да не ги заборавиме и модниот бренд Ребека. Кад гостим во неки емисијама тамо у Беород, ти имаш стварне поклоне. Имаја оне неке, оне... Клауд поклоне, знаеш, као па поклонија ти путовања и тоа се некој облако стои, знаеш. А ти имаш стварно поклоне и стварно ова е едно велико хвала твојим спонзори. Кај нас е све од срце, Чеки, и се е како што треба. Сакавме од Лав Комерц да им поклониме и паркет на гости, ама многу е. Вика, треба да донесам по едно комбе. Така да, паркет норвешки, многу добар. Они се магнати у таа прича, али... И веќе реновирано, че бе да биде тако да. И секогаш кога сте на проаѓање низ Македонија, ти си наша од овдека, али ти, Чеки, која идеш, значи Фламинго хотели, немој да ги заборавиш, тоа е на граничен премин. Мислам дека и си престолувал таму и овако, така да и они се наши пријатели, луѓе кои што ни помогнале. Наравно, велики поздрави. Тесла, брендот кој врвот, Илон Маск, најсилниот, нели нормално, Комтрет, фирмата која што ни даде поддршка, така да имаме многу пријатели што значи дека сме заслужиле, ни се значите многу луѓе. Луѓе. Сам човек, Чеки за миг не е. Само за едно место е, така да, така без пријатели, ништо не правим живот. Така. У ту част, чин-чин, живели. Живели. Сеја ведрана, ти ке ни кажеш за крај, што ќе посакаш. Живели. Чус, живели. Јас да кажам? Да. Што е тоа што ти го запримети од филмот Тома и тоа што бе... Ти се допадна многу. Што ми остаи намного печат. Ти остаи печат. Дефинитивно тоа е Лилјана. Тоа беше најемотивниот момент каде што вратив неколку пати назад да ја преслушам. Тие емоции кои што и филмот ги буди и песната во мене, верувам дека е во секој од нас, се неповторливи. И љубовта каде што ја спомна веќе неколку пати, мислам дека е движечка сила за се што правиме во животот, дали е приватно или професионално. И ако не правиме со љубов, тоа нема цена на крај. Ние го живееме Тома. Ние се пронаоѓаме во тоа, како што кажа ги Преска. Дали може да пробаме на Ведрана да ја направиме една Лилјана за душа? Колку за 300 евра, не повеќе. Чеки, ти ако сакаш на гитара, ако знаеш, може да ни се придружиш. Не, само, дакле, како не? Па ти си наш више, како наш брат те гледаме тебе. Јас сад... Да ја ти помогнам, да, или можеш? Не, све. Ебе. Некусите росну траву, не ломите младу грану, оставите цветна полја, оставите цветна полја, нек цветају за Лилјану. Оставите цветна полја, оставите цветна полја, нек цветају за Лилјану. Љубави су многу биле, као ватра младост плану. Sve što posta od života ja bih dao za Lilјану. Sve što posta od života ja bih dao
za vedranu. La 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 la. Na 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 na. Ostvarit ću snove svoje kada hladne kiše stanu, kad s prolećemo zelene cvetna polja za Ljiljanu, cvetna polja za Ljiljanu. Kad prolećemo zelene cvetna polja za Ljiljanu, cvetna polja za Ljiljanu. Ajmo, ben, ben, ljubavi su noge bile kao vatra mladost planu. Od života ja bi dao za Ljiljanu. Sve što ostala od života ja bi dao za Ljiljanu. I što bi rekao Džeki u tvoj stil? Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što ostane od života ja bih dao za Ljiljanu. Sve što ostane od života ja bi dao za Ljiljanu. Ja sad razmišljam kako bi naš, ne im jasno, ti ne znam šta bolje radiš, da li si bolje voditelj, da li bolje pevaš. Znači, da razmišljam, rekao, da li bi ja mogao to nekako u životu da radim, da budem, znaš, svestan, ali ne bih, ne, apsolutno ne želim. Znaš, kod mene, ne, ti si u stvari čovjek, tebi je Bog dao sve. Sve šumen. Ja mogu da pevam, ti možeš više da igraš, da... Ti možeš ko Michael Jackson da pređeš tamo i da pevaš sve vreme, ja mislim da bi pao već svuda. Tako da, ja mogu da pevam, zdržim se za gitaru i to je to. A ništa ne je slučajno, Džeki, u životu? Pa ništa, ali stvarno svaka čast. Mnogu, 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 ama mnogu vi hvala. Hvala tebi. Ili mnogu vi blagodaram. Vi blagodaram od srce i od duša. Vi imam za svoj. Makedonskata publika se nadam deka veše prezadovoljna. Deka ovakav projekt ni treba na... На нас македонците, зборам, врло, поготово кога се работи за наша македонска продукција. Ова е тоа, луѓе мои, дајте да наплус од душа и од срце, ајмо студио. Ке ве замолам, полеко, но сигурно, да одиме кон крајот на оваа емисија денешна. Да одиме на таа бина тамо за крај, да ви отпееме една песна и да ве поздравиме. Јен, два, три, јен, два. Jedna, jedna, ajmo. Thank you.
piješ, sine, puno piješ. Zorom, sine, kući dolaziš. Reci majci, zašto si ne tri duge godine niko ništa ne govori. Reci majci, zašto si ne tri duge godine niko ništa ne govori. Reći ću ti, samo ti da znaš. Jednom davno ludo voljen ja, i ona je mene htjela, a od majke nije smjela. Tri godine zbog nje pijem ja. Al' od majke nije smjela, tri godine zbog nje pijem ja. Druge moji, dobra vi noć, ostanete mu dobro zdravije, vidite srećni, emotivni, zdravi i živi. Ostanete na programata na kanal 5 televizija, se gledame slednata sabota. Bye bye Makedonija, dobra noć. Nešto reći ću da znam. Sa drugim je, al me ne vara. Udala je majka stara, zbog dukata i zbog para. Zbog toga ti, eto pijem ja. Sara, zbog dukata i zbog para, zbog toga ti, majko, pijem.